Следната недела ќе се одржат 53-тите Рацинови средби. Поетската манифестација ќе трае два дена. На 9 јуни во 11 часот истата ќе стартува со промоција на муралот „Ленка и тутуноберачите“, дело на велешките гимназијалци. Манифестацијата продолжува во 18 часот со засадување на Рациновата шума на спомен костурницата. Еден час подоцна пак ќе биде отворена традиционалната грнчарска изложба во ликовниот салон. Во 20 часот од пред куќата на Рацин ќе започне процесијата „1000 свеќи за Рацин“, која преку Нов мост ќе продолжи до спомен костурницата, каде со уметничкиот перформанс „Бесмртна“ ќе бидат отворени 53-тите Рацинови средби. Ќе продолжи уметничкиот перформанс „Бесмртна“ со настап на оперскиот пејач Орхидеја Дукова и балетскиот уметник Олга Панго, придружувана од музиката на Џенгиз Ибрахим, а веднаш потоа ќе започне протоколарниот дел од свеченото отворање, на кое што поздравна реч ќе има официјален претставник на Здружението во својство на организатор на манифестацијата, а ќе бидат доделени и наградите „Антологија на болката“ и „Напиши љубов во 140 карактери“, пошто ќе претстои традиционалниот поетски митинг, кој што годинава ќе го реализираме со пет делегирани претставници од Друштвото на писатели на Македонија и двајца делегирани претставници на Клубот на писатели „Кочо Рацин“. Веќе на 10 јуни Рациновите средби продолжуваат со промоција на стихозбирката „Сјај и страв и песни“ на Даница Ивановска Лепоевиќ, која годинава е добитник на наградата „Антологија на болката“. Во 19 часот во рамки на поетската манифестација во ликовниот салон ќе биде отворена изложбата „Дивиот трендафил“ на авторката Виолета Силјан. По оддавањето почит на споменикот на Рацин кај гимназијата, во паркот кај поранешен Офицерски, ќе се одржи рецитаторскиот конкурс на кој ќе настапат учениците што пријавија учество. За веќе во 21:30 часот да е свеченото затворање на Рациновите средби 2016 на големата сцена на Театарот „Џинот“ во Велес, каде што поздравно обраќање ќе има и градоначалникот на Велес, господинот Славче Чадиев. Свечено ќе бидат доделени Рациновото и почесното Рациново признание, ќе бидат представени и портрети на овогодишните лауреати, а во нивна чест концерт на духовна музика ќе одржи Градскиот црковен хор „Свети Пантелемон“ под диригентската палка на професор Славица Ставрева. Станува збор за еден исклучителен концерт кој што малкумина од вас и малкумина граѓани има можност да го проследат во прекрасниот амбиент на црквата „Свети Пантелемон“ во Велес минатата година. И оваа година организатор на Рациновите средби е Здружението ФАЦ Тоби, на кое локалната самоуправа ја делегираше надлежноста за организирање на поетската манифестација.